Три години јавното претпријатие Водовод од Кочани го игнорира барањето на граѓани за решавање на мал комунален проблем. За негово отстранување лицето поднело и писмено барање, но три години потоа проблемот стои. Тригодишен проблем на улицата Четврта македонска бригада во Кочани. Уредно писмено преку архива пријавено во комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани. На 12-та седница на општина Кочани пријавено и усно кажано на градоначалникот од страна на советникот на Левица. Резултат нула. Се сменија двајца градоначалници и тројца директори на јавното комунално претпријатие Водовод и на сите им е пријавено, а резултат нема. Не дај Боже, треба ли некој да настрада па да се поправи? Знаците поставени од полициската станица Кочани и толку. Се жали граѓанин на Кочани. Иако од фотографиите се гледа дека станува збор за мала интервенција, од нив се гледа и дека граѓаните не секогаш се приоритет на јавните претпријатија. Случајот со писменото барање стигна и до Советот на општината, но ниту советниците, ниту градоначалниците не покажаа интерес да одговорат на граѓанското. Што за ова велат од општина Кочани? Санацијата на овој дел од улицата е влезена во програмата за работа за оваа година на општината и истата ќе биде извршена во предвидениот рок. Одлагањето беше поради кризата со енергенсите, што доведе до поместување на приоритетите за работа. Истакна Љупчо Папазов, градоначалникот на општина Кочани.